Полицајците на улица пеши со возила, блокирајќи дел од скопските сообраќајници со пароли в раце, доста е, и со вакви плати и услови нема во ЕУ. Порачаа дека нема да престанат да протестираат, се додека не се исполнат нивните барања за повисоки плати и колективни договори. Со решавањето на колективниот договор ги затвараме бројните прашања кои ги имаме во рамките на полицијата и после тоа произлегуваат одредени технички прашања со што независниот синдикат би се имплементирал комплетно во сите структури на полицијата, комплетно во сите комисии. Од независниот синдикат на полицијата велат оти 3 години властите немаат слух за нивните барања. Посочуваат дека и покрај обструкциите кои ги имаат ќе бидат истраени во намерата да се подобрат условите за работа на полициските службеници. Не може ние 3 години да немаме тендер, не може ние 3 години да немаме униформа, немаме ние можности за покачување на плата. Ако сите во оваа држава се бореа, се залага во изминатите 2-3 години, имаат од 5 до 20% покачување на плата, не може полицијата да остане без покачување на плата. Освен во метрополата, вработени во шумската, судската и затворската полиција, протестираа и во другите градови низ земјава, бидејќи, како што тврдат од независниот синдикат, биле спречени од собствени колеги да дојдат во Скопје.